Никако да се стави крај на пожарите во земјава. Во текот на денешниот ден има вкупно 10 активни пожари и еден под контрола. Во општина Прилеп, Чашка, Петровец, Штип, Чучерсандево, Долнени, Росоман, Гостивар, Куманово 1, Куманово 2 и општина Кочани, каде гори градска депонија. Најраспространет е пожарот во општина Прилеп, во селата Штавица, Крушевица, Пештани и Прилепец, каде гори нискостеблеста вегетација, сува трева и борова шума. Во Мариовско денес огнот се шири на 25 километри на површина од 8000 хектари. Критично е кај селото Крушевица. Загрозено е од два фронта. Пожар кој што вчера рековме дека нема опасност кај селото Пештани, се движеше во друг правец, меѓутоа ветрот го смени правецот на пожарот и веќе повторно се движи кон селото Пештани. Изгаснати се два пожари на отворено во општина Кратово и Брвеница.